Она што сега и овде сакам да ви го кажам, не е програмата со која јас и кандидатите од советничката листа излегуваме пред граѓаните. За проектите кои ќе ги реализираме во идните 4 години, разговараме и ги презентираме во изминатите денови. И тоа ќе продолжиме да го правиме до последниот ден од изборната кампања. Денеска сакам да ви кажам нешто друго. Секој од вас, овде присутните, лично го познавам. Од партијата, од чаршијата, од секојдневниот живот. Заедно сме делеле убави, ама и не толку добри моменти. Заедно сме се радувале и тагувале, сме се тешеле и храбреле. Ама она што е најважно е дека сме останале заедно и во добро и во лошо. Така било досега, така ќе биде и секогаш. Оти стари рекле: „Човек со човек бидува.“ Драги Прилепчани, јас сум роден Прилепчанец. Овде растев, овде основав семејство. Животот ме носеше на разни страни. Во мојата политичка кариера, како дел од законодавната и извршната власт, повеќе години поминав во Скопје. Но иако зад мене стои големо политичко искуство, признавам дека кандидатурата за градоначалник на мојот роден град е најголемиот предизвик со кој досега сум се соочил. И никогаш, и никогаш досега, ама баш никогаш, не сум избегал од ниту еден предизвик. Ништо поразлично не е ниту сега. Напротив, мојата одлучност заедно да ја оствариме големата победа е посилна од било кога. Свесен сум дека превземам огромна одговорност и дека влегувам во најважната политичка битка во мојот живот. Дојде времето кога целото мое политичко, професионално и животно искуство, стекнато знаење, сакам да го вложам и да го посветам исклучиво на мојот роден град, на Прилеп и на Прилепчани. Без двоумење, без никаква дилема, го оставив зад себе сето она што го носи животот во престолнината. Во оваа прилика, сакам да му се заблагодарам на мојот другар, претседател на мојата партија и премиер Зоран Заев, но и за сите останати сопартици, за честа која што ми ја укажаа во сите овие изминати години, за дадената доверба да извршувам високи и одговорни државни и партиски функции. Почитувани, држава се гради со љубов, со искрено чувство за патриотизам, со почитување на сопствениот народ и припадниците на другите етнички заедници кои живеат во неа. Држава се гради, не се разградува. Драги мои сограѓани, Прилеп се сака со дела, не со зборови. Борбата за Прилеп секогаш била и ќе биде поголема од партиската, етничката, верската или било која друга припадност. Впрочем, мојата животна филозофија е да обединувам, не да делам. Да бидам градоначалник на сите граѓани. Затоа сакам да знаете, се враќам во Прилеп, тука за да останам во Прилеп. Оти Прилеп не е моја попатна станица, Прилеп е моја крајна дестинација.